Програмиот прва категорија наменети за целата публика. Добро вечер, почитувани. Секој петок, термин резервиран за дебата без подготовка или за емисијата импромту. Токму така и денеска одиме во живот студиото на регионалната телевизија. Од два, денеска ќе зборуваме за актуелната политичка ситуација во земјава, но од тоа како актуелната политичка ситуација гледаат пратениците од ВМРО-ДПМН. Овој пат двајца пратеници од ВМРО-ДПМН гости во регионалната телевизија. Од два, еве веднаш да ги најавам, пратеничката Лилјана Затуровска, инако од соседна Струга, добре ни дојдовте, добро вечер. Добро ве најдов. И пратеникот Крсте Јовановски, добре ни дојдовте. Добро вечер, добро ве најдов. Вие сте за прв пат во два телевизија. Се надевам дека пријатно се чувствувате. Пријатно, јас кога станува збор за телевизија и за камери, сегде пријатно се. Немате проблем. Токму така, јас најавив дека ќе зборуваме за актуелната политичка ситуација во моментов. Пред да дојдеме до она што е најактуелно и специјалното јавно обвинителство, оние последни случувања кои што ги имаме во моментов, предлагам да започнеме со некој ред. Ете, Македонија доби нова влада, ја добивме на малку специфичен начин, мора да признаеме, не својствено за една демократска држава, ни на оваков начин да се бира и да се добива влада, но сепак имаме нов премиер, имаме влада, веќе ги добиваме министрите и веќе започнува да се става дури директори на предпријатијата. Е сега, вашиот став, дали може да прокоментираме за начинот на кој што добивме новата влада, каква влада има Република Македонија и што може да очекуваме од истата? Јас да почнам. Повелете, вие сте, нели гостин, јас сум домашна. На свој терен колку толку. Повелете. Па вака, прво сакам да им посакам добро вечер на сите гледачи на телевизија во 2. Јас сум многу среќен што сум вечева овде и што сум меѓу охриѓани или пак целиот регион каде што се гледа оваа телевизија. Ви благодарам прво на поканата. Се надевам дека моето промислување во оваа емисија ќе вроди со некаков плод во смисла на гледање на работите малку од друг агол, односно од аголот на некаква искреност и некаква вистина, бидејќи јас како човек сум секогаш искрен и такви се и моите настапи. Бидејќи прашањето ви е доста интересно, ќе гледам јас колку можам да бидам пократок. Сите ние видовме како се избра председател прво на собранието. И тука веќе не станува збор дали биле 61 пратени кои гласале за него или не, бидејќи тие едните си отидоа и така натаму. Но тука станува збор за начинот на кој беше избран тој председател, односно за нелегалноста на целата постапка. Но, нелегалноста на целата постапка, јас сум ја коментирал ова веќе неколку пати на други телевизии, ја призна господата од Европската Унија, односно од Меѓународната заедница, вклучително и Америка. Иако тие цело време нас ни сугерираат кој правен систем ние треба да го имаме, што треба во правото да менуваме. Еве сега во тој контекст го имаме тука и господинот Прибен или Леден Нагости да ни кажува како треба во законите, но тие првите не го почитува начинот на изборот со неговото признавање. Потоа нормално, ете, дојде неминовно гласање на влада, која беше експресно да се изгласа, дека мораше да заради времето и заради изгубеното време и така натаму да дебатираме само еден ден, така како беше, за да можеме вечерта касно, нели, да кажуваме, односно да гласаме за владата. Немавме ниту време да поразговараме за кандидатите за министри, онака како што заслужува, кое е нивното CV, што имаат тие се направено во нивната кариера за да бидат министри и така натаму, од што се раководел ете така, ете, премиерот на таа влада и така натаму. Во се во се, кој ќе се собере се, значи, сето тоа беше направено на еден недемократски начин, на еден начин кој македонците како македонци и граѓаните на Република Македонија не го заслужуваат. Јас знам дека со ова моја констатација или со ова моја излагање ова вечер многу мина нема да се сложат, бидејќи тие нормално дека секогаш навиваат за една или за друга страна. Оние кои навиваат против мене во моментот, а се од другата страна, сега може би и ме мразат, но вистината е многу страшна. Кога човек, во контекст на тоа сакам да кажам дека секогаш човекот треба да ја гледа вистината онаква каква што е. Не можеме ние да замижуваме пред вистината. Колку и да тие
сакаат нели да не биде ВМРО-ДПМНЕ на власт, ВМРО-ДПМНЕ е победен овие избори, има 51 пратеник. Колку и да го мразат, а таа омраза веќе преминува во патологија, така наречена, имајте во предвид се што ни се случуваше и што сега ни се случува, тоа не знам дали има доктори кои ја лечат таа патологија, човек или се раѓа таков, или не знам дали се станува таков. Добро, што добивме, што изгубивме? Па ние изгубивме еден константен економски напредок за државата, а добивме враќање назад пред 10 години, како што беше, со оглед на тоа што се оваа власт сега, во моментов прави. Мислам дека Македонија изгуби многу, имајќи во предвид се она што ВМРО-ДПМНЕ начело со Никола Груевски го направи како опустошена држава во овие изменито периоди, нели, од 11 години, и најавата на новата власт, како сето тоа, тие ќе го реформирале, мислам дека реформите не се однесуваат на тоа, бидејќи тие и не знаат да работат со економија, тоа ви тврдам, а ќе се покаже веднаш скоро, бидејќи тие исто тврдеа дека нема да се задолжуваат, а се задолжија веднаш за неполни 20 дена, 33 милиона евра, а цело време ја критикуваа оваа влада, претходната, нели, дека се задолжувала. И дека парите кои ги земела како кредити биле неосновано вложени некаде каде што немало профит. Еве сега тие зедоа 33 милиони долари, овие евра, се надеваме ние, ќе бидеме живи, се надевам, Бог ни дал здравје, дека за скоро време ќе видиме тие 33 милиона кои се земени како кредит, може би ќе се претворат во 40, 80, 100, не знам колку од прилика, во профитот кој тие го, и во контекст на животот кој ни го нудат. Мислам дека по овој пат по кој сме тргнале, Македонија нема да стигне далеко, само што оваа реченица ќе ја кажам, па нека продолжи колешката. Ние имаме прилика да ја читаме Библијата и да видиме што се случуваше со Исус Христос во оној момент кога евреите, нели, не гласаа за него, кога Понтиј Пилат ги натера да во нивниот, во чест на нивниот празник, тој има право да помилува еден од затворениците, тие се одлучија за Варава, кој е она што е, нели, Варава знаеме кој е олицетворение и што правел, и тие се одлучија за криминалот всушност, практично, а го вратија, го оставија, нели, чистотата или продуховеността или она што Исус не обединува сите нас. Затоа евреите платија многу страшна цена, иако многу мина од мене нема се, од гледачите нема да се сложат во овие вакви излагања, но јас сум пред се православен христијанин, јас верувам во Бога, и Бог ги казни за време на Втората светска војна со огромен број на жртви. Сега може би тоа и не е така, но кога ќе ги согледаме ситуациите, отприлика така изгледаат. Јас се надевам и го молам Бог во овој момент да не казни нас со еден таков погром во периодот кој ни следува понатаму. Имајќи во предвид, уште еднаш ви реков, после ќе с вами збор се надевам за ова, што ова, ете, влада има досега направено и што мисли да прави понатаму. Навистина, една исклучителна ситуација ни се случи во постизборниот период во Република Македонија и во парламентот. Така да, она што сме успеале за 25 години, што се вика парламентарна демократија, да го градиме и да не биде на некој начин основоположник во која насока треба да се движиме, земајќи ги принципите на парламентарна демократија од регионот, од Европа и пошироко, се случи една парадоксална ситуација во парламентот, така да она што не е правило во другите парламенти за Република Македонија треба да биде правило. Што значи тоа? Значи, волјата на граѓаните, изразена на непосредни демократски избори, кои што се случија после колку, после два пати одложување на изборите, се случија конечно на 11 декември, народот веруваше и гласот го даде за оној кој што смета дека нивната иднина ќе биде во сигурни раце. 455.000 граѓани гласаја и смета дека ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата се партија која што ќе им обезбеди стабилна иднина, просперитетна иднина, добар економски развој и така натаму, и гласа за тој што требаше да се гласа. Но меѓутоа се случи токму на парадоксална ситуација, исценирана, јас не можам да кажам кој е сценаторот, но можам да ги кажам актерите кои што многу тоа добро го направија во парламентот во собранието на Република Македонија. Да се спречува на пратеник, да му се одзема право на говор. Ние требаше, нели, да говориме за изборот на комисијата за избор именувања, која што требаше да даде предлози до собранието за избор на председател на собранието. И ние упорно ги баравме одговорите на суштинските прашања,
Што се случи со постизборниот инжиниринг кој што беше направен од Социјалдемократскиот сојуз заедно со останатите политички партии од албанскиот блок кои што екзистират на политичката сцена во Република Македонија? Тие прашања кои што ние ги поставувавме за да добиеме одговор, конкретно поднос на тиранската платформа, не успеавме да ги добиеме, барем не во онај дел кој што граѓаните ги бараја од нас да ги добијат. Тоа значи класично задушување на парламентарната демократија во Република Македонија. Ако за другите земји во Европа гласот на народот, изборот на народот представува врв на демократијата, во Република Македонија се случи сосема спротивното. Дека изборот и волјата на граѓаните воопшто не се важни, кој треба да ја води Република Македонија во иднина. Имаме едно парламентарно мнозинство, која што си зело за право да си се договара мимо или надвор од нели волјата на граѓаните, се формира тоа парламентарно мнозинство, не ги даде одговорите на прашањата, видовте сите што се случи, како на кој начин си нели тоа избра. После завршување на седница на собранија, седницата завршува во 18 часот, изборот се направи во 18 часот и 20 на нелегитимен начин, кршејки ги како Уставот на Република Македонија, Деловникот на Република Македонија и Законот за собрание на Република Македонија. Така, добивме председател на собрание токму тој ден, добивме премиер, сега веќе нели министрите ги знаеме, се поставуваат нели директори, еве најмногу прашина, да речем, се крева околу Александар Обрадович, кој што се најавува дека ќе биде директор на најголемата компанија во Македонија, на ЕЛИ. Да. Да. Што имате околу овој предлог или... Искрено, ваква ситуација досега во Република Македонија не сум видела дека постои. Можам да кажам дека сигурно со некоја одредена цел е донесен, ќе биде донесен тука за да се стави на чело на една компанија. Што мислите? Затоа што сметам дека треба да се случи уште еден бомбона бизнис, кој што се случи во минатото, кога точно СДСМ беше на власт, со продажбата на ЕСМ. Сметам дека еден таков, уште еден бомбона бизнис треба да се случи и тој е најкомпетентната личност во моментот кога што треба да ја изоди ова работа за да имаме нели продажба на Елен во случајот. Ја мислам дека тука има и една друга работа. Бидејќи формирањето на оваа власт е цело време формирана врз уцени, само ќе направам една мала дигресија. Прво е уцената со тиранската платформа, за да ги добијат гласовите на албанците, за да може да имаат влада, односно да може да имаат 61 пратени, како што, впрочем, гледаме. И кога ти еднаш ќе дозволиш да те уценат, понатаму продолжуваш и ти да уценуваш некого кој е според правилата на играта или понизок од тебе или така натаму. Односно, веќе почнуваш да делуваш криминално. Зошто криминално? Ако тој човек е избркан од премиерот Александар Вучич, сега веќе председател на Србија, и ако тој човек за кој вие зборувате овде дека треба да добие или веќе имавме прилика да видиме, има поднесено барање и сигурно одобрено за македонско државјанство за да дојде овде. Сега то се најавите, дали ќе биде тој, јас не знам, но не е лошо нели да го спомнеме. И ако тој човек таму е избркан заради правење на криминал, а ние овде го викаме во Елем, каде што има многу пари, тогаш што, кое е прашањето? Ја честопати во емисии сум директен. Тогаш кој е одговорот, зошто е тој тука донесен? Затоа што со уцени СДСМ има многу пари земено од страна во тој инжиниринг за да дојде на власт, односно да го направи ова во држава Македонија вака и мора да се платат фактурите. Фактурите од кај ќе се платат ако не од предпријатие кој има многу пари. И сега за да биде тоа така, а да биде Кобајагице легално, мора да има човек кој е уценет претходно и кој мора да одработи. Тоа можеби и немаат човек овде во Македонија таков според нив од нивната струка, а истовремено сака да ни каже премиерот дека нели често пати Вилеше ќе викал специјалисти, професионалци, стручњаци и така натаму, па белки и ово е еден од тие неговите стручњаци кои ни е повикан да ни каже што е Елем, кога ја ги досега Елем не работеше онака како што треба. Значи, тој е викнат таму специјално да може да
испумпа што е можно повеќе пари во контекст нова бомбона бизнис, за да може тој да си ги врати фактурите онаму каде што е веќе задолжен и мора да одработи реформи, бидејќи имавме прилика пред некој ден, кога беше тука комесарот Хан, дека таков премиер до сега ние не сме имале, таков послушен, убав, фин, симпатичен, добар, кој извршува и кој треба во најскоро време реформите да ги изврши. Е сега, кои реформи тие не кажуваат, само кажуваат реформи. Може би тука ќе... Да, дека нешто треба да се случи во Република Македонија, говори самиот факт. Она што беше кажано пред изборите, ништо не важи за после изборите. Ако за време на изборите кажуваше, и не за време на изборите, нели кога му се даде мандатот да ја формира владата, владиниот кабинет, кажа дека владиниот кабинет ќе биде составен, нели, од експерти, специјалисти во својата област, но кога ги добивме CV-ата, и од експерти на министрите и замениците на министри, ние дебатиравме и видовме дека тоа ништо не е случајно. И од тука се отворија низ за прашања дека Заев не е случајно ставен лидер на Социјалдемократскиот сојуз. Заев не е случајно протуркан до мандатар и до премиер на Република Македонија. Значи, со Заев и со оваа гарнитура буквално се отвараат вратите на кршење на кичмата на Република Македонија и распродавање на националните, државните имоти на Република Македонија. ВМРО-ДПМНЕ постојано на ова го потенцира, значи распродавање, тоа ќе ве цитирам финалното на крај што го кажете, распродавање на имотите на Република Македонија, но постојано апелирате дека и ќе се промени името и дека буквално се оди на таа варијанта да се промени името, нашето уставно име, за да се влезе во Европската унија и во НАТО. Па еве, имате изјави од премиерот и од целокупниот естаблишмент на политичката партија СДС, цело време тие зборуваат за тоа дека Македонија е виновна за се оно што и се случува, дека никој од надвор не е виновен. Е сега, во тој контекст, кога ти ја прифаќаш тиранската платформа, која имаме прилика да видиме да не ја повторувам овде кои се точки ги содржи, од кои, нели, законот за јазици и така натаму и така натаму, што се содржи и геноцидот и така натаму за кои дебатиравме, ти кога ја прифаќаш нејза за да формираш влада, веќе си уценет и веќе мораш тоа да го извршиш. Иако тие нас не убедуваат цело време дека нема да го направат тоа и дека тоа не било точно. Вклучително и еден ваш сограѓанин кој има често пати, веќе неколку дена го слушам у парламентот, јас сум координаторот, јас сум координаторот, еве му порачувам да си го посети, има еден човек, Сигмунд Фройд се вика, да му одговори за тоа, јас сум координаторот, јас сум координаторот. Тоа е едната работа, втората работа, никој од нив јавно не отишол да ни каже што сега со изјавата на села пред некој ден, вчера, завчера, кога беше, кој вели, доколку во првите 100 дена не дојде до седница да се разговара за јазикот за албанците, ние ќе го напуштиме парламентарното мнозинство. Односно, без тие тројца пратеници, тие ќе немаат 61 пратеник. Е сега, затоа може би па се врши притисок на беса, имајќи го предвид зошто некти не отиде нели на состанокот таму во Александар Палас, но имаше една емисија на 24 канал каде што една новинарка малтене уште да земе еден стап и да го тепа нели лидерот на беса кој беше гостин таму, зашто тие пак не отишле. Значи сега се прави притисок како од внатре, така од надвор и беса да влезе за секој случај. Значи законот за јазици мора да влезе, а тоа беше прочем и целта на собирот на албанските партии кој го иницираше Дуи. Тоа е едната работа. Втората работа, отидовме во Бугарија. Всушност не, пред да одиме во Бугарија, еден наш млад, перспективен министер за надворешни работи, фино, отиден кај јужните соседи, се покажа таму вака ново фино, му кажа на Кодзијас како ние мислење имаме за нашето собствено име, Кодзијас му рече, ба дијела ти и вака што си дошол, ние немаме став, не го менуваме нашиот став. Значи, тие имаат јасно прецизиран став, односно она што јас цело време го зборувам, кога македонците, како македонци кои живеат сите овде, би имале консензус во поглед на име, во поглед на унитарност, во поглед на држава, ова што зборува колешката Затуровска, и никогаш не може да зборуваат поинако од тоа, во рамките на политичките партии, зборувам на македонските. Се она што се вика идеологија, можеме да зборуваме нели за разлики и така натаму, но она која не прави македонци, кога ќе имаме ние консензус, секој од надвор кој е дојден и си има свој, рековме, нели, геостратешки интереси на овој дел од Балканот, поготово на Македонија, нема да зборува со таков јазик каков што зборуваат сега. Значи, отиде таму, ништо не направи. Потоа, неговиот му премиер отиде во Бугарија. И седна со еден господин премиер на Бугарија,
кој му викаше, едвајте чекав да ми дојдеш, па се сликаа таму пред споменикот на царот Болгарски Самојл, а овдека на тој истиот цар фрлаа бој, го фарбаа, го уништуваа. Историјата била лажна, дека ние сме биле еден народ со бугарите и така натаму, и веќе се остварува втората нели работа покрај Грчката, односно третата. И сега јас се прашувам, односно ги прашувам сите вечерва кои не гледаат овде, што ни носи господинот Заев? Распад и разнебитување на државата. Тој ветуваше живот, а видете што ни носи. Во меѓувреме, пазете што се случува. Се случува секаде штрајкови, односно референдуми за рудниците. Сите рудници кои се веќе постоечки, кои ги имаме, или нови кои треба да се отворат, треба да се затворат затоа што еколошки не биле добри за државата. До сега видовме, може би не знам, колко многу луѓе изумреа издава тоа, но не е ни тоа битно. И сега пак паралелно со тоа зборуваме и за води. Тоа значи уште еден страшен удар за македонските граѓани. Да не излезе дека не сме кажале. Тоа значи дека во идно време рудниците ќе ги купи некој друг, оној кој го донесе овој човек на власт, ќе видиме кој, ќе покаже времето, а водата исто така ќе ја купат некои други луѓе, таа вода која е наша и која е стара повеќе од 1500 години овде, нели на овие територии, на територија на Република Македонија, кој ќе ја користи. Значи, во прашање е голем бизнис. За играње, не живот, него туку смрт. Затоа реков првата реченица кога спомнав Исус, се надевам дека тие исто нели голем број остана од нив и од нас имам ќе колатерална штета ќе има. Значи во тој поглед нема да бидеме само ние нападнати како ВМРО ДПМН, односно како македонци, него тука ќе бидат нападнати и албанците, сите оние кои живееме овде на оваа територија. Јовански ќе ве прекинам. Споменавте средбата во Бугарија, значи споменавме дека ќе се потпише договор за добросуседски односи со Бугарија токму на Илинден на 2 август. Тоа сакав да прашам. Значи јавноста бара да го знае нели договорот. Комплетно што ќе пише. Ова е дело транспарентност, знаат ли? Ова е дел од едно сценарио кој што треба да доведе крајната цел е нели разнебитување на Република Македонија. Кога се беше во Брисел, нели се кажа за брзо време ние ќе направиме поволни услови за да може Република Македонија да влезе во Европската унија и во НАТО. Ние се бориме 27 години да влеземе во ЕУ и НАТО, но меѓутоа не осквернавени. Вака како што сме, затоа што сметаме на таков начин ние само можеме да бидеме рамноправен партнер со сите тие европски земји кои што живеат таму. Да не перцепираат она што сме, народ со посебен идентитет, со свој устав, со свој закон, со свој јазик, националност и идентитет. Но, дали така ќе останиме, ќе покажи времето. Јас уште еднаш ќе повторам. Неслучајно Зоран Заев е избран да ја одигра ова улога, затоа што немаше друг човек кој да се најде во Република Македонија кој што може да го направи ваквото предавство на својот народ. Кога се отиде во Атина, како што кажа колегата од нашиот нов шеф на дипломатијата, знаете таму што кажа? Вие направете го тоа што треба да го направите, а ние ќе си го направиме своето. Што значи тоа дека ние треба да го направиме своето? Треба да играме по тактот на Зорба? По тактот на грчка музика треба да играме? Ако таму треба да го продадеме јазикот, што треба, уствари името, што треба да продадеме во Бугарија? Значи, во Бугарија треба да се потпише некој документ за добрососедски... Во Македонија ќе се потпише. Да, да, ратификацијата ќе дојди во собранието. Без разлика, господино... На три јазици. Бугарски, англиски, македонски. Да. Господино Заев не кажува што се договориле за тоа меѓу соседски добри односи. Тој само кажува дека треба, дека треба ние да се отвориме. Што правевме ние цело време до сега? Ама пазете сега, ова треба да им биде јасно на сите оние кои гласале за СДСМ. Ама буквално треба да им биде јасно. За кого тие дале глас? Тие, не верувам дека немаат толку ум, како што јас тврдам за себе си дека имам доволно ум, мајка ми не ми дала одовде да се да цицам нели млеко. И не можам да поверувам на лагите кои тие популистички мене ми ги сервираат цело време. Тие зборуваа за најмал личен доход, нели, за минимална плата, зборуваа за просечна плата, зборуваа за екстерно, зборуваа за за радиодифузна такса и така натаму. Популистички методи колку сакате. Дали македонскиот народ, оној кој гласаше за овие луѓе, кои со првите потези носат смрт во Македонија, значи дали тие луѓе кои гласаа за овие,
имаа во предвид дека ако имаат 12.000 денари минимална плата и ако имаат 30.000 денари како се вика просечна плата и ако немаат екстерно тестирање и ако укинеме дисперзирани студии, е поскапо отколку распродажбата на државата. Нека стават на вага и да видат што е поскапо. Утре други ден овде е Охридско езеро. Овде е Охрид со сите оние нели објекти што ги има. Јас како што љубам често пати да кажам на телевизија дека тоа е Ерусалим на Балканот, Балкански. Нели? Балкански Ерусалим, каде да копнеш историја излегува и кога ќе го немаат Охрид, кога ќе биде нечи и туѓ, со концесија ќе го земат. Затоа што светските бизнисмени не ги интересира колку луѓе ќе бидат обештетени или не. Тие не го гледаат светот и народот како таков. Е, тогаш, дали ме разбирате се, тогаш ќе треба да се запрашаат тие луѓе всушност за кого гласале и што и направиле на својата татковина. Тоа е страшно. А дали критериум, еве ве прашувам вас, за добри социјски односи, значи да се промени историјата на една земја? Ма како? Дали добро критериум за добро соседски односи значи тоа што мене ми смета во учебниците за историја во вашата земја да се тргне на страна и ќе треба да учите она што ние ќе ви кажеме? И дали критериум за добро соседски односи е нашиот исконски национален празник, што значи основоположба на една држава која што денес ја имаме благодарение на тие наши дејци во минатото, да ја чествуваме со еден друг народ кој што е сосема различен од македонскиот. Ние немаме против да дојде било кој и да се поклони и на нашите споменици и да не одјаде почит за нашите празници, но не смееме нашата историја да ја поистоветуваме со некоја друга која што е комплетно различна. Да, ние сме на Балканот, имаме испреплетени истории, но во случајов бугарите во нашата историја се окупатори. Ама чекайте сега, колешке, првата пушка која ја славиме, нели, пукнала во Прилеп, кого го, против кого пукнала? Апсолутно. Во участакот, кој беше там? Македонци беа? Тоа е едно. Второ, бугарите беа овде како окупатори? Имаме белки девовци со слики. Дедо ми мој, тие го зеле на сила да служи војска за нив. Значи, го откраднале од дома и така натаму. Колега, кој беа овде да. Окупатори? И сега ние треба тоа да го заборавиме? Па, Јонков Вапцаров викаше, оваа земја, тој твореше таму, оваа земја по која чекорам, простете, не е моја. Оваа земја е туѓа. Дали ме разбирате за што зборуваме ние? Вашиот Григор Прличев, оној кој што не сјамил ви таткоината, не можит да бидит чесен човек. Така велеш? Чинот... Се ние треба да го заборавиме тоа? Колега, да, чинот на кој што Заев се сложил да оди да се поклони пред цар Самуил, нашиот македонски цар, значи јас го сметам за девалвирање на еден премиер на Република Македонија. Ма тој не размислува така, Лиле. Значи ако тој не ја има Македонија, дали ќе дојди, дали ќе дојди Борисов да се поклони, еве ве прашувам вас, пред споменикот на жртвите од Баташ? Како не? Нема на памет, не му па. И на кој начин ќе дојди сега тој на 2 август? Како Добре, како имаме нели еден месец за тој договор? Сакале Никиле ќе видиме што има во него, потоа ќе дискутираме многу по така точно кога ќе знаеме веќе што имаме сега. Точно за тој договор. Друго сакав да ве запрашам нешто што е многу актуелно од вчера, значи специјалното јавно обвинителство, нови обвиненија, 17 обвиненија за 18 предмети. Да. Сите до едно се однесуваат на бивши функционери од ВМРО-ДПМНЕ. Од ДУИ нема ниту едно. И тоа цело време во истрагите на СЈО, ДУИ не се спомнува. Класичен атак врз една единствена политичка партија. Целта. Која... Според вас, значи, вашиот личен став, која е целта, зошто се работи токму на овој принцип и се разбира ставот на партијата? Значи, целта да се замаја јавноста за целите кои што треба да се остваруваат во овој период. За промена на името, јазикот, идентитетот, за државјанството на Елен што треба да дојде така, и ред други рамки. Значи, секогаш, кога Социјалдемократскиот сојуз треба врз основа на некој сценарист да ги направи тие стратешки
грешки капитални кои што тешко некој дека може во иднина да ги поправи, се појавува специјалното јавно обвинителство за сето тоа да го на некој начин да го скрие и сега се појавуваат овие обвинителства кон, како што кажавте и вие, само кон една политичка партија, а тоа е ВМРО-ДПМН, која што не дека јас сум член на ВМРО-ДПМН, но меѓутоа и целата јавност знае дека единствената политичка партија која што така жестоко сиот овај период застана на браникот на одбраната на македонскиот идентитет и култура, и историја и јазик и така натаму. Јас сметам дека тоа е единствената причина. Искрено се надевам дека кривичниот суд ќе донеси правилна одлука и дека овој чекор на специјалното јавно обвинителство ќе биде одбиен од нивна страна, затоа што верувам во честноста на луѓето кои што сиот овај период своето време го посветија на градење на Република Македонија, на вложување во економијата за подобар живот на нашите граѓани. И тоа имаме ние на што да се гордееме, верувајте, затоа што многу се направи за овој период од 11 години. И некој да се дргзне така да го девалвира ова посветеност на владата или на кабинетот на ВМРО-ДПМН и коалицијата, за мене е непринципиелно, крајно дрско, навредливо и пред се непрофесионално. Сејао, мислам во иднина, која ќе ги гледа сите овие работи кои што ги направи во Република Македонија, ќе се страми за ова што го направи. Ако ние, како ВМРО-ДПМН, сметавме дека имаме и било каква вина по однос на нешто во минатото, верувајте дека никогаш нема да се сложевме во парламентот да го гласаме специјалното јавно обвинителство. Но сметајки дека едно специјално јавно обвинителство треба да ги има критериумите, уште повисоки од оние кои што ги има, нели, основното обвинителство. Треба да бидат пред се принципијални, да не фаќаат страна, објективни, строги. Ништо тоа тие немаат. Идем допомнил, колешке, вака сега. Ја имам еден друг став плюс од ова. Специјалното јавно обвинителство беше формирано во Пржино 1. Кој го формираше? И кога? То мора, то го повторувам често пати. Кога основното јавно обвинителство обвини неколку луѓе за прислушкуваните разговори и кога еден од нив призна по чија наредба и по која директива го правел тоа и се спогоди со основното јавно обвинителство во смисла колку треба да биде во затвор или не и така натаму, во тој момент се јави Пржино и се направи специјално јавно обвинителство кое ќе го превземе предметот, нели, од господинот Марко Зварлевски, кој овие сега од сада само бегаат како од некоја чума, нели, кој имаше можност или напад беше да ја открие целата ситуација од кај дојдоа тие незаконски прислушкувани разговори. Целта на ова специјално јавно обвинителство под покровителство на меѓународната, нели, беше да биде сете фино, тие разговори да се испитаат, и председателот Груевски, бидејќи знаеше дека нема ништо во тоа, тој прифати се она што му беше понудено, само и само да има, нели, избори, односно политичката криза да се смири. Но во заднината имаше нешто друго. Специјалното јавно обвинителство беше прво и основно формирано никогаш да не се дознае кој снимаше во Република Македонија. Кога снимаше, за чија цел, на кого беа наменети тие разговори и што требаше на крајот да се произлезе од тие разговори. Специјалното јавно обвинителство мораше прво да ги извести или во најмала рака јавноста во Македонија од каде се прислушкуваните разговори. Тие одеа во управата за безбедност и викаа отвори, отвори, отвори и не убедуваат и ден денес дека ВМРО-ДПМН начело со Сашо Мијалков и сите оние кои биле вработени во управата за државна безбедност и контраразузнавање сами се прислушкувале и му ги дале на господинот Заев во двор како загрижени граѓани за да може да ја уценува власт. Замислете каква глупост. Тие целиот тој предмет го ставија под тепих, нели? Го ослободија од гонење господинот Заев за да биде премиер, го ослободија Верушевски беше во па и кандидат за
да биде директор на безбедност и контраразборување, но не е ни важно. И тие сега врз основа на тие, не знаеме од каде и кои разговори, прават судски обвиненија. И судските обвиненија им се како таксени марки. Се појавуваат на телевизија и секоја добро од тие три дами од Аламо, нашминка на фина и кажува обвиненија од ракав ги вади како да презумпцијата на невиност за нив не важи. Односно со други зборови на народот или на оние поготово што гласаа за СДСМ, а притоа не ја знаат докрај оваа игра за која сега предмалку зборував, ќе се освестат белки еден ден, ќе им текне, отимаат деца и внуци, сега влегуваат како се ирџии и гледаат како ќе ги апсат лидерите, односно водството на ВМРО ДПМН. Со лажни обвиненија произлезени од истите разговори за кои пак се потврди дека ние немаме таква опрема и од кај се приснимане и така натаму. Мирка Велиновска неколку пати во неколку колумни пишуваше од каде е сето тоа. Но сето тоа се стави под тепих и сега ги вадиме од разговорите, од контекст, секој што кажал и така натаму. Воајеризам невиден. Тоа специјално јавно обвинителство доаѓа до овој случај, а пак зошто немаме, прашате вие, за ДУИ, нели, обвиненија, затоа ДУИ прифати да биде дел од власта. Односно, има пак уцена. Па, како да вртиме, па е уцена работа. За Бујар Османи, Цаев тврдеше колку имало криминал. За Муса Џафери, за не знам таму уште кој се излегува. Кај се тие снимени материјали? Тоа е, е сега, во сето тоа, го нема подкуп. Основното јавно обвинителство, кое е задолжено за подкуп на Заев, нели, едно евро за вице, тоа е едно евро за црквата и не знам уште колку евра за коло. И претходно, тоа требаше да го направи Марко Зврлевски. И тоа е, пазете сега, со ПИМ мерки. Тоа е релевантен доказ на суд. Преку нивните сателити на телевизиите, нивни, цело време нас ни зборуваат дека тие ПИМ мерки, кои ги, нели, кои ги наредил. Не се запрашуваат истите тие од СДСМ и се ирџиите впрочем дома, од каде се прислушкуваните разговори, тие се занимаваат со ПИМ мерките кои се снимени, нели, за подкуп на господинот премиер сегашен. Знаејќи за тој подкуп, знаејќи за сите криминали кои излегоа после, нели, со превозот и со Струмица, горе Цареви кули, со уште многу тендери, сомнителни и така натаму, меѓународната сега нас ни го промовираше него како премиер, а за возврат мора да има криминалци. Кои ќе бидат криминалците? ВМРО ДПМН. Значи, криминалец за премиер, а криминалци од премиер, ќе ги трнеме настрана сите оние кои 11 години направија се она што направија за држава. Во тој контекст ќе ви кажем уште една работа, Лиле, ќе продолжиш ти. Значи, прво и основно, економскиот просперитет на државата, кога имаше вештачка економска криза во светот, која ја произведува од одредени фамилии, одредени бизнисмени или луѓе во црно кои владеат со светот, ние како Македонија не осетивме ништо од кризата, дури и напредувавме. Имавме покачување на многу работи. Па за пензионерите, за студентите, социјално загрозените, за корисниците на социјална помош, да не зборувам што се имаат добиено. Во рамките на она колку ни пружа буџетот. Нели? Потоа, тоа е економскиот просперитет кој многу им смета на меѓународната. Значи, штом си ти независен, односно имаш доволно средства да живееш, ти не можеш да бидеш зависен од нив. Не можеш да ти го перат мозокот или да ти стаат чип. Втората работа, непуштањето на мигрантите. Бидејќи тежок договор имаше помеѓу меѓународната и некои други, преку тој еден бизнисмен кој цело време овде оди, заради нивниот пренос од тука до тука, ние им го соправме. Уште еден голем кикс на ВМРО ДПМН, односно на господинот Груевски, кој цело време тоа го прави за интерес на нашата татковина и сега е наречен криминалец. Третата работа е неприфаќањето на санкциите према Русија. Страшна работа. Четвртата работа, според мене, е прифаќањето на турски тек, кој по некои прилики, јас не сум економист, но слушам разно-разни, прилики, овај, приказни за тоа ќе ни донесе огромни пари, ако поминуе од тука, како држава. Значи, ние не можеме, нема да мораме да се задолжуваме после. Но тие пари се интересни за меѓународната, а не за нас. Ние сме мали и немаме потреба од тоа. И уште една голема работа, председателот Груевски не еднаш често пати кажал во своите говори, ние со многу нешта се сложивме или направивме отстапки во поглед на меѓународната, но
со многу и не се сложивме. Немаме, не можеме остатки. Една или главната тоа е непроменувањето на името и нерушењето на унитарниот карактер на нашата татковина. Тоа е најголемиот греф кој Никола Груевски и ВМРО ДПМН го има направено. За да биде целата приказка добро стопмена, драматуршки добро обработена од меѓународната и сети овие други надвор, за интересот нивни кој е голем овде во нашата татковина, ги молам сите од СДС ова добро да го слушаат, за скоро време ќе имаат прилика да слушаат дека е така. Значи, мораше да се измисли криминалци. И тие криминалци кои ќе ги измисли, ако не типови или карактерни црти кои ги имаат овие кои се на лидерска позиција во специјалното јавно обвинителство. Ако таа госпоја главна јавна обвинителка на телевизија ја видовме и кога ја покажуваат, многу тешко чита, не знае ни да прочита. Како може таа да даде обвинение за човек кој 11 години Македонија ја однесе знаете каде? Значи, девалвацијата или метафорично изразено е до толку драматуршки осмислена за да можеш да дојдеш во ситуација една ваква. Анит едно време кога го судува, а Сократ, знаете шо велеше? Анит велеше, нели вие гласавте? А целата приказка он ја смисли. За да го нема Сократ, оти Сократ паметен. А Анит, нели е тој? И сега ни се случува овде. Значи, како што ни често љубат за новиот министр за култура, после ќе падне за тоа, да не одам од темата. Значи, овие се основните причини кои специјалното јавно обвинителство со поддршка на меѓународната го направија овде во нашата татковина. Уште една причина за тоа е непризнавањето на победата на ВМРО ДПМН на изборите. Колку пати рековме, зашто не признаа, не ја честитаа победата ни Могерини, ни Коцијанчич, ни Хан. На нашите прашања тие што одговараа, знаете? Ние ќе честитаме само кога ќе се формира влада. Значи уште тоа знаеја дека нема да биде власт ВМРО ДПМН, ќе биде некој друг. Некој кој не победил на избори. Некој кој не ги убедил и покрај целиот инженерик, прво собствените гласачи и после сите оние други. О тоа малку покасно ако стане. Нечесноста на СЈО се гледа и од друг аспект. И од друг аспект нечесноста на специјалното јавно обвинителство. Значи, кога, нели тој кредибилитетот го доби од собранието. Собранието е основоположник на специјалното јавно обвинителство. Но во моментот, кога треба да даде извештај пред тој што го создал, Катица Јавина и Јанева не удостои. Првиот пат избега, вториот пат дојде, но никако не можеше да одговори на прашањата на пратениците. И беше многу тешко да ја кажи вистината. Нема и шепотеот позади, па на телефони пушташ да одговори. Да, и уште нешто. Нели формиравме анкетна комисија во собранието? Пре Петре Шилегов го избравме за председател на анкетната комисија. Зошто Петре Шилегов не отиде до крај да ги расчистиме тие три прашања кои што требаше специјалното јавно обвинителство за кое што беше создадено да ги одговори, како што кажа когледеката? Кој снимаше? Кој е нарачателот? И за кои цели? И дали тие ќе треба... Ние бешме толку конструктивни. Ние ги дадовме сведоци кои што требаше да сведочат на таа анкетна комисија. Председателот тогаш е на владата, господинот Никола Груевски, дојде и одговори на сите прашања кои што му беа поставени и од страната на опозицијата, и од страната на позицијата. Кога требаше да дојди моментот Зоран Заев да дојди да се соочи со членовите на анкетната комисија, Шилегов стопира и не закажува анкетна комисија. Значи, вакви нечесни игри и од страна на СЈО, и од страна на сегашното парламентарно мнозинство во парламентот, веќе дават одговор на многу прашања кои што ги иритира граѓаните. Имаме многу теми кои што ги започнуваме. Јас се трудам и да не ве прекинувам, затоа што сепак сакам да го чујам вашиот став. Тоа е барем целта и уште еднаш ви се заблагодарам што се одзовте на поканите, што дојдовте во некоја следна прилика. Ке ги поканим и вашите колеги пратеници од СДСМ во некоја последна прилика, се надвам и на дебата, ке се согласите едните и другите. Како ми дошло со господино Тунтев, јас вака. Па еве јавно го каниме во некоја следна прилика. Да, лично јас ке се погрижам за тоа. Но еве уште една тема која што сакам да ја започнам и да ве запрашам лично, тоа е слободата врз медиумите. Постојано СДСМ апелираше дека нема слобода врз медиумите, дека прво што ќе направат кога ќе дојдат на власт, ќе се залагаат токму да има слобода во медиумите. Има ли сега? Која е разликата? Значи, пред новата влада и сега. За слобода во медиумите. Сега имавме расправа брзо за извештајот на Македонската радиотелевизија
И разговаравме баш за тоа каков треба да биде еден медиум во Република Македонија и Социјалдемократскиот сојуз беше така жесток во нападите врз одредени медиуми кои што сметат дека премногу ја рекламирале власта или сегашната, да речам, опозиција. Еве, да не одиме власт, опозиција, ВМРО, ДПМН. При тоа, не поаѓајќи од нив ни од двор. Значи, се стават на една страна исклучиво само медиумите кои што кажуваат тие дека се провомаровски ориентирани, но при тоа никако да погледнат во дворот на другите медиуми кои што така жестоко пак од друга страна нив ги рекламират. Но како и да е, Ван Хојта нели е избран како експерт, почитуван колега, не знам дали сте слушнале, кој што треба да дојде тука, изнебен од Зоран Заев, кој што треба да ни го направи еден така навистина либерален закон за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги. Дека не е македонци, да, дека не знам. Кој што навистина беше направен колку 6 или 7 месеци, а предходно 2 години се припремаше, кој што ги доби сите позитивни оценки од Европската комисија, од меѓународната јавност. Значи, имаме навистина еден европски закон за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги, но очигледно на некој му смета, затоа што не може согласно тој закон да биде главен уредник кој што треба да му е уредува политиката на медиумите внатре во медиумската сфера. Но затоа Ван Хојте е тука, ќе ги среди медиумите, се надевам дека повеќе нема да има говор на омраза или секстистички, како да кажам, девалвирања кое што ги гледаме во континуитет и ја користам можноста, еден револт кој што се створи кај нас пратеничките, а и верувам кај сите жени, со колумната која што беше објавена пред некој ден во Фокус, на насловна страна, кажувајќи, наместо да се отвори три прсти, таа, сметајќи на предходната министерка за култура, ја испративте чедна. Значи, еден ваков говор на омраза, кој што, за жал, не беше критикуван, и јас овдека најповеќе би сакала еве да упатам една критика до сите женски здруженија во Република Македонија, и невладени организации кои што секогаш жестоко реагирале на напад, ако се случил врз некоја жена од Социјалдемократскиот сојуз или од другите политички партии, не најде за сходно да излези и оваа колумна да ја осуди најжестоко што може. Не, сега се оние во позиција на сејр да гледаат. Значи, што да говориме друго за медиумите? Борете, мислете дека ова што ги укинаја рекламирањата на релевантни медиуми како CNN, светски медиуми како CNN, фалејки се со тоа дека на тој начин го стопира единствената можност на светот, на другите граѓани да ја осознаат Македонија како добро место за бизнис или, еве да речеме, како една туристичка атракција. Знам дека многу во тие реклами го имаше Охрид, ја имаше Струга, го имаше Дојран. На Јуроспорт, значи, викаше прекрасни, Македонија. Прекрасни спотови кои што ја доловуваа убавината на Република Македонија и се што може еден човек што сака да најде да дојде тука во Република Македонија, тоа го укинеа, кажа дека со тоа заштедиле колку 10 милиони евра, но ни оддалеку не е толку. Тоа беше еден паушална некоја информација која што Зоран Заев така без да ја провери е исфрли во јавноста. Има една популистичка мерка која што ја промовира дека веднаш која ќе дојдат на власт ќе ги укинат тие радиодифузна такса 190 денари кои што ги плаќаат граѓаните, при тоа не правејќи анализа дека со укинувањето на главниот извор финансиски на македонската радиотелевизија ќе ја доведат буквално во колапс. Тие едно време, еден период тоа го направија. Еве сега сакат и друг со овај гест кој што сакат да го направат, притоа не изнаоѓајќи алтернативно решение на некој друг финансиски извор кој што ќе треба да и помогне. Граѓаните не се да. Трпи ударот е секогаш по нас. Би сакал во контекст на ова за медиумите, ако не ви смета кратко. Повели така. Видете сега, медиуми од страна на господинот Заев, кои му биле непријатели, беа Алфа телевизија, Сител, Канал 5,
и кој беше там АОСАТ, или не знам како рече. Да. Практично националните. Нели ще имат националните? Алфа, мислам, алфа. Да, да. Алфа кажа. Е, сега да ве прашам вас. Вие не знам колко време имате. Впрочем, ги прашувам и гледачите. Во тоа време, или во изминатите три години предходни, дали на Алфа телевизија имаше политичка емисија како што имаше на Телма? Не. Дали на Канал 5 или на Сител или на Алфа и така натаму имаше емисија под, со врвни нивни експерти и стручњаци во кои ја разнебитуваа Македонија и ја критикуваа власта на Груевски, како што имаше на 24 канал, нивни медиуми? Дали на 21 канал, кој имаше нонстоп политички емисии, каде што гостуваат тие и албански, нели политичари или стручњаци или аналитичари и така натаму, во изминатиот период, а на другиве телевизии немаше нигде. Со што го напаѓаат тие Груевски, ој Заев? Со вестите само? Со информативните гласила? Па тие имаа врвни стручњаци на нивните телевизии, каде што фрлаат дрва и камења врз владата на Груевски и врз ВМРО ДПМН. Поготово од како се формираше СЈО и кога почнаа транспарентно да вадат некакви обвинувања. Значи, паралелно действуваат и сега тие биле непријатели. Дали сега на Сител има емисија од политички карактер? Или информативна, или дебатна емисија? Нема. На Канал 5 во поново време ставија една емисија кратка таму, како се вика, само вистина. Нема. На Алфа телевизија пред месец или два излезе една телевизија ДЗИТ еднаш неделно. А овие се секој дневно топ тема или не знам плюс таму, како се вика, на 24. За какви медиуми зборуваме? Ја, мене ми е срам, ја на една комисија, знае колешката Лиле, прочитав што имаат за мене напишено некакви портали. Портали кои се, не знам, формирани негде на устранство или не знам каде, со седиште. Добро, како посебни, не се ни медиуми, реално се социјални мрежи. Да знаете што пишува за мене, ќе ви се поврат. Јасно ми е. Јас пробав да го прашам тој господинот Трајчевски, Ауди, како се викаше, Агенција за аудиовизуелни услуги. Бидејќи тој на една телевизија и упати казна, нели, да, затоа што уредничката го погледнала накосон, не знам кој бил, Наумов или не знам кој бил. Значи, накосон го погледнала и казна заради тоа. А за овие нема казна. Значи, цело време нивните телевизии, за кои зборуваме, не знам дали е прикладно овде имиња и презимиња да употребам на сите нивни врвни аналитичари. Што се зборува? Па сетете се само што кажа нивниот најголем аналитичар Фрчко. На изборите, после изборите, ќе се формира влада, пред да се случат изборите. Во таа влада ќе партиципира СДСМ и уште три албански политички партии. Кога ќе дадеме ние на власт, какви суди и какви бака, све да се избрка. Спомениците, француски клуч, дисперзирани студии, све тоа да се затвори. Професори, све да се избрка. Што прават дечките од како се на власт? Ова го прават. Па тоа го прават. И сега тие мене ми зборуваат за медиуми. Нивниот главен стратег, нарцисоиден тип 1, кој е самозалюбен до тој степен, тоа што го кажува, Заев го исполнува. И сега вие зборувате за премиер на Република Македонија. Тоа се работи кои не можеш да се споредат. Не можат да се споредат. Немат, мислам за македонскиот медиум, национален македонската радиотелевизија, кажува дека е партиски гласник. И не се во право. Затоа што не е одделила, например, информирање и рекламирање. Тоа се два различни поиме. Еве сега гледаме дека владата, господинот Заев, се позастапени нели во македонската радиотелевизија. Да, али мора да информират за сите настани, за сите проекти, за сите чекори. Така било и во минатото. И тие известуваат. Так, не видиш како медиум, не следиш. Апсолутно. Значи сега ќе биде позастапен господинот Заев, за разлика од господинот Груевски. И сега ние што треба да кажеме? Дека тие ќе бидат гласник на новата влада? Не само тоа, Лиле. Значи, кога... не е во ред, треба да се направи дистинкција. Што треба граѓаните да осознат, да се известува, а што треба да се рекламира? Не, еден мал пример сам, еден мал пример. Кога новинарот Сител ќе отиде кај Заев и ќе му го праша, што содржи договорот со Република Бугарија? Тогаш што е непријател и тој треба да се казни. Абсолютно. Но ни еден новинар од Телма, од не знам 24 и така натаму, никогаш нема да го праша што содржи договорот. Туку ќе зборува дека е многу добар.
И тоа е грешна информација. Еве уште еден пример. Дали ме разбирате за што ви зборувам? Значи, ако го прашате она што е за интерес на целата држава, вие сте неподобен и не сте добар новинар. Бидејќи ќе треба да одговори нешто. Ајде вака да зборуваме. Се задолжи за еден месец 33 милиони? Никој не го праша. Не. Да беше во минатото, да. Што ќе кажуваа медиумите, што беа просто да Самовски? Цело време. Епокалипса, не знам колку ќе биде долго пожитал. Значи, сега ги нема, са кажува дека ќе се користат наменски за одредени економски нели, работи, за инвестиции во капитални објекти и така натаму. Значи, не е во ред. Она, што сте го критиковал во минатото, а сега за тебе тоа е нормално. Што треба да сватиме дека ние сме правеле добри работи во минатото? Што реклама? Не, ќе ве замолам малце по кратки да видиме во одговорите, имам уште неколку прашања кои што сакаме да ги зачнеме. Да, затоа што сепак некако времето не гази. Во последно време актуелна беше колумната за педофилите и реакциите на ВМРО-ДПМН, значи експресно се реагираше. Ја немаме повеќе таа листа на регистрирани педофили. Или уште една става од ваша? Кога мене, не знам, јас сум човек традиционалист по убедување. Значи, јас верувам во фамилија, верувам во семејство, верувам во она што Господ Бог оставил како начин на живење. Мора да кажеме дека човекот од како ќе се роди има свои задачи кои треба да ги оствари во неговиот нели овоземен живот пред да оди со духот горе. И тие задачи некои ги прави повеќе, некои помалку и така натаму. Но исто така, имаме девијантни појави за кои веќе многу стручњаци светски се изјаснија дека тоа е болест. Во таа смисла дека е болест и педофилијата, дека болест е како се виташе ова? Хомосексуализмот и така натаму и така натаму. Или лесбејството. Дека тоа се случува со пореметување на човековата свест. Кога ти сакаш да обштиш со човек од ист пол, или пак возрасен маш да обшти со детенце од 8 години и така натаму. Или пак обратно, нели, возрасна жена со помало детенце, или па возрасен маш со помало машко детенце, се едно не мора, нели, да станува збор за повод. Со самиот тој чин, неговата болест, која ти си ја тргнал веќе сега и од страницата за која зборуваме, кој што пишуваше кои се тие педофили и така натаму, веќе сега ние не знаеме, значи ти ја протежираш таа болест. Таа болест ние ја немавме овде. Татјана, ја не знам колку сте вие возди, јас сум малку повозрасен и памтам едно друго време. Ние немавме такви болести. Во Македонија, односно во Југославија, беше страшно да кажеш дека си хомосексуалец. Мислам, тоа беше изрод. Не зборам. Не велам дека не постоеле. Но тоа беше срамно. Дали ме разбирате? Сега во последно време, поготово последниве 3 години, тоа LGBT и ова со ова влегуваат на голема врата. И што уште еднаш се потврдува една моја теза, дека одамна сум ја кажал, тие меѓународни кои си ја прибраа целата таа работа, како средство за да се действува кај ваквите земји кои се традиционални во поглед на нивното постоење, значи прво го напаѓаат семејството со вакви девијантни појави. Кога ќе го нападнат семејството и ќе почнат да го уништат и да го уништуваат, тогаш е многу лесно државата да ти ја земат и да ти ја уништат. Бидејќи семејството е основна клетка на еден општествен систем. Да, Грозено беше граѓанството така, од колумната на Шиндре. На Шиндре. Пред некој ден имаше многу дилеми. Ма Најчевска го бранеше. Страшно. Мислам, блиску до умот е. Да треба да дискутираш за која е најсоодветната казна за оној кој што нападнал дете. Значи, нонсенс. И да бараш оправдување, мислам. И беше кажано дека детето е криво, затоа што го завело. Страшна работа. Да, детето го завело. Па не знам, мојата колешка Весна Бейби Петрушевски имаше пред некој ден емисија на ТВ Нова во која кажуваше многу точни работи. Нели, таа е една од жртвите. Имаше и случај да една од имаше, жртвите. Имаше, беше една од жртвите. И сега, не знам колку е тоа добро да кажува човек, за кога ќе го осетиш на своја кожа и тогаш ќе знаеш како е. Но, кога тебе механизмот за осуда на тие и такви луѓе, ти е спречен, односно власта потајно ги оправдува или сака да ги заскрие тие случаи, тогаш што ти преостанува? Значи, тоа значи потикнување, така, тоа треба да е да... како ќе се жалиш, како ќе бараш. Значи, а зборуваат за правда, зборуваат за објективност на судови, а видете какви криминали сакаат да скријат. За заштита на детето, човекови права и така натаму, од друга страна прават некои работи кои што
Мислам, се неконсистентни со ставовите кои што ги имале во минатото. Не знам колку сум јас или Лилето компетентна за тоа точно да, да зборуваме, ние можеме вака само да го анализираме. Па затоа рекоме и личните ставови, но и ставовите дека тоа треба специјалисти, доктори да го кажуваат на начин како што треба. Се знае како доаѓа, кои се тие девијантни појави, кога се јавуваат, со што се рефлектираат, кое е нивното задоволувачко. Но тргањето од веб страната листата, мислам, најде на остра жестока критика. На овој регион да се задржиме, нешто што е актуелно за овој регион. Еве, прекината е изградата на автопатот Кичево-Охрид. Значи, не дека е комплетно прекината, но доста со намален интензитет истата се спроведува. Зошто, имате ли некои податоци? Побаравте ли конкретен одговор од Министерот за транспорт Верски Сугаревски? Интересна ситуација се случува. Тоа е едно од капиталните проекти кои што воопшто во последните 50 години се случиле во Република Македонија и конкретно во овој западен регион, кој што е од исклучително значење, буквално не само за економскиот развој, а буквално и за туризмот, кој што тука се наоѓаат и двете најатрактивни туристички дестинации, Охрид, значи и Струга, тука во секој случај Вевчани, нели имаме еден ланец од места каде што туристите сакат да ги истражуваат и затоа сметавме дека навистина треба да се вложи во инфраструктурата и се нафативме на еден капитален проект кој што навистина кошта и доста средства. Секогаш кога се градат капитални проекти, поготово од инфраструктурен карактер, не може секогаш да оди гладко. Стално се среќавате со одредени кочници, било во проектната документација, на терен ситуацијата, процеси на експроприација, па земиштето, конфигурација на терен и така натаму. Не можете вие 100% да ги предвидите сите работи кои што ќе се случат при реализирањето на проектот. Мислам дека уште еден обид на власта да девалвира еден капитален проект кој што навистина од исклучително значење за овој регион. Колку што знам, министерот кажа дека имале некои проблеми конкретно околу експроприацијата на земиштето, што е тековен проблем и кој што може да се решава нели во од. Дека имало грешка, беше кажано, но што демантираше екс-министерот Мисајловски. Да, не може да има грешка во проектот. Дури и во последната изјава побара ревизија, значи рече слободно нека има ревизија. Апсолутно. Значи кога ќе работиш со некоја кинеска компанија, знаете како се кинезите, тие се прецизни до детал. Така да обидот на министерот да стави црна дамка во еден навистина квалитетен проект, мислам дека не му отиде од рака. Единствено што во овој случај на штета отиде на вработените над 1500 вработени како на автопатот што е тука Кичево Охрид, така и на Скопје, да, Младиновци, там 1500 граѓани останаа на улица и се донесени на работна екзистенцијата. Колешки, ти си малку подолго период во политиката, да. Уште еднаш само вака да кажем. СДСМ, кога е на власт или кога ќе дојде вака на власт, прво што прави? Критикува се она што е направено. Или бара изрека, или рачка, како поточно, нели по-народски кажано, како да го девалвира оно што е направено. Од проста причина, верувајте ми, сите нека ми веруваат во камера, гляд, тие не знаат да работат. Тие не се спремни да измислат вакви проекти. Тие се секогаш расположени уништувачки. Уништувачки. И кога се вакви проекти во прашање, се тие размислуваат како да дојдат до некакви средства и затоа критикуваат. Не само за ова. Ќе ги земеме тука неколкуте еве денови на власт, колку се веќе еден месец, што направија нивните министри во поедини министерски места, така, во ресори. Еве, да ви кажам се, секаде во министерските фотели каде што седнаа нивните министри, секаде најдоа дупки, криминал, недозавршено оправдување, популизам. Значи, оваа власт врска немало до сега што работала 11 години, се што направила лажно било, а се го гледаме, се е на показ. Е, сега тие со животот ќе правеле друго и ќе правеле реформи. Во контекст на таа реформа, сакам да ви кажам колку директори сега се вработуваат и како се вработуваат. Да. Значи, прво ќе нападнеме и ќе велиме дека ова е вака, за да можеме во пазадина да вработуваме луѓе наши, нели? Не онака како што сме зборувале на митинзите, туку малку поинако. Во тој контекст сакам да ви кажам една приказка, еден пример. Министерот за култура, за кого тие љубат да кажат дека многу книги читал.
Значи, ново книгочитател. Ма не знаеш, ако еден Черногрински от това. Не, да, тоа е башка. Тоа е... Посебно имам јас една моја емисија, кај што ќе правам, кај што ќе видиме кој е тој министр за култура. На своите вработени им рекол вака. Јас не мислам никого да бркам од работа. И така натаму. Кога дошол господинот Сарачини, кој сега треба да му биде советник главен, тој им го представил и им кажал дека треба да работат со него заедно и така натаму. И дека на никого влакно од главата нема да му фали. После два дена избаркал три вработени од Министерство за култура, не со решение, под договор, на кој договорот им важал до декември, нели, 2017 година. Сите тие три округло заедно земаат 45.000 денари плата нето. Значи, сите три заедно. А конкурсот за новиот советник изнесува 37.000 денари нето плата. Тоа значи 2,5 вработени веќе се избркани за да се прими еден. Е, и ова е живот во Македонија. Ама добро, бруто и нето не знае и новиот министер. Не, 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 не станува збор да, за бруто и нето. Станува збор за 2,5 прашања. Значи помалку да, вработени да, наспроти еден за да ја оправда својата, нели, желба да, да ни донесе живот и образложението е дека со новите случувања него му треба негов собствен тим во кој ќе работи тој и ќе има доверба. Односно, тоа ќе го работи или ќе го спроведува она што неговиот премиер му го кажува, а досега имавме прилика во овој горе-долу колку има еден час, кажавме многу нешта, каде што нели кажуваме како тој работи и каков живот ни носи. И што живот ни носи. Так. Значи, тоа е карактеристика на сите тие нивни министри, апропо и патишта, и инфраструктурни, абсолютно, и не би спомнавме за министерот за финансии, за задолжувањето и така натам. Уште многу ќе има така. Да, има многу теми кои што треба да ги зачнеме, странските инвестиции, ретри други, абсолютно, но не можам пред крајот да не прашам за депонијата во Струга. Еве, тука ни сте пратеничка, да, значи, да, да, најповикана бевте. Да. Некако овој проблем, покрито што пред Великден некаде гореше 2,5 месеца, не знам колку, значи, конечно се направи тоа што се направи, се затрупа, излегувавте, доби некакој политичка димензија, значи, видовме многу министри, министерот без ресор дојде во Струга, кој што беше и градоначалник на Струга. Не можема да не прашам, зашто бевте вие доста често и критикувани, значи, да, и како ВМРО-ДПМНЕ, да, и лично како да, Затуровска, како сте били 11 години на власт, а не сте решили депонијата во Струга. Може ли да го слушнеме одговорот? Да, и ќе бидам кратка и концизна. Тоа е еден проблем децениски и сакам да расчистам една работа. Значи, депониите, согласно закон за отпадна материја, е исклучиво под надлежност на локалната самоуправа. Не требат градоначалниците својата неспособност да ја префрлуваат на некој друг. Имавме градоначалник Рамис Мерко, кој што беше 8 години на власт и сега Зијадин Села и ново назначаниот министер, кој што не успееле за овој период да го решат проблемот со депонијата. Ние, како политичка партија и како ВМРО-ДПМНЕ, во повеќе наврати сме барале да го решиме овај проблем и повеќе пати сме се консултирале со Министерството за животна средина. Министерството за животна средина на тогашниот градоначалник Рамис Мерко му понуди помош да изработат студија, проект, тие ќе го финансират да обезбедат средства од ИПА фондовите за да може да се направи една депонија по однос на сите стандарди кои што ги пропишува нели законската легислатива. Господинот Рамис Мерко не го прифати ова подадена рака од Министерството за животна средина заради тоа што кажа дека имал инвеститор од Италија со кој што бил во договор, треба да дојде да инвестира во Струга, локацијата била лаопределена, за депонија која што ќе треба да го обработува отпадот и ќе треба да произведува електрична енергија. Еве, толку време помина, јас искрено се надевам, сега како министер без ресор, кој што е задолжен за привлекување на странски инвеститори, дека ќе може да најде странски инвеститор да дојде и конечно да го реши проблемот со депонијата во Струга, која што е крајно драматичен и представува на вистина еколошка бомба која што е поставена буквално во централното градско подрачје. На крај ќе кажам уште една работа. Требаше да се формира регионален центар во југозападниот регион, во кој што требаше да партиципираат сите градоначалници од регионот, тоа се вкупно 9,
кој што ќе требаше со одреден процент, согласно на нивните договори, да партиципираат во тој регионален центар и сите тие средства да ги искористуваат токму за надминување на вакви проблеми. Негативно за тоа се изјаснија Рамис Мерко и охридскиот градоначалник тогашен Петрески, од кои причини јас не знам, не имам информација. Но знам и друга работа дека беше понудено 1 милион евра на градоначалникот од Кичево за да ги оспособи деловите на искористени, не знам тие делови, ископини од Осломе, кои што беа идеални за времено одлагање на депонијата од Струга. Но и тука нешто се случуваше, така да јас само ќе препорачам. Бизнис сделките за депонијата, зошто се наоѓа таму, ќе треба еднаш да престанат. Затоа што тоа оди на штета на граѓаните, на животната средина, на здравјето на граѓаните. Значи, треба конечно да се најде решение не за депонијата да остани таму и да се санира, него за дислокација на депонијата од Централното градско подрачје на Струга. За жал, имам информација дека и покрај предизвестен период, не знам колку време, 2-3 недели, нели дојде некоја ресурно тело кое што беше формирано од Министерството за животна средина. За жал, до сега немаме никакви информации за тоа што тоа тело направи до сега, но имам информација дека локалната самоуправа се уште нема доставено барање за дислокација на депонијата од подрачјето на Струга. Значи, мора да достави барање за да се отпочне со изработка на визибилити студија за начинот на кој што таа депонија треба да се дислоцира. Значи, депонијата, концесионерот кој што ја добил депонијата, нема лиценца за одржување на таа депонија. Значи, ако се нафатите, дали приватно, дали физичко лице, онај кој што сака да работи и да заработува од еден таков бизнис, треба да одговори на потребите и на барањата согласно законското решение, да ја обезбеди депонијата за да не биде штетна по однос на околината. Струшката депонија не е обезбедена. Еве и сега, ако сакате да одите да видите, таа повторно гори. Гори, да. И во летниот период, верувајте, таа е еколошка бомба. Затоа што не дај Боже, ако температурата е повисока, може да дојде до одредени експлози. И последната, заради метанот, значи, не дека ние како ВМРО ДПМН не сме правеле, сме правеле многу, но проблемот треба да го реши локалната власт. А имало подадена рака од Министерството за животна средина за решавање на проблемот, се нашли локации кои што на некој начин ги задоволуваат условите. Мислам дека локацијата кај Годивје, согласно сите стандарди за приступачност, теренот и така натаму, била најсоодветна за регионална депонија. Зошто не се сложиле, јас тука не можам да навлегувам по тоа. Ова е некоја посебна тема. Верувате ми, останува што многу прашања, значи тоа значи дека повторно ќе ве поканам за скоро време. Сепак времето сме ограничени, ние малце и подолго ја одржавме оваа емисија, но се во интерес на граѓаните да одговориме некои од прашањата. Јас уште еднаш на крајот ќе кажам, ова беа ставовите ваши како пратеници од ВМРО ДПМН, но и на некој начин ставот на партијата го пренесовте, нели, општо за овие неколку теми кои што ги зачнавме, кои што ги отворивме токму тука и токму ние сега. Ние пренесовме нешто како избрани луѓе од народот, односно како нивниот глас, тоа што го имаат таму. Мислам, во нив самите ние да го пренесеме. Нивните прашања, нивните одговори. На некој начин, да се споиме. Мене ми останува навистина да ви се заблагодарам што се одзвавте на поканата. Ми бевте драги гости вечерва во некоја следна прилика да се видиме повторно. Актуелна е политиката, за жал, ова лето ќе биде многу актуелна. Нема да одмараме повеќе, ќе работиме, но нема да биде проблем, нели, да се надеваме и дека на есен веќе ќе имаме и локални избори, така да ќе бидеме подготвени. Искрено се надеваме на тоа. Се надеваме и ние. Ви благодарам. Ви благодариме и вас.
Ви благодарам уште еднаш, почитувани, тоа беше емисијата Импромту, денеска малку политика во неа. Зборувавме за актуелните политички случувања, ги видовме ставовите на пратеничката на ВМРО ДПМНЕ Лилјана Затуровска и на пратеникот Крсте Јовановски. Се надевам дека сте задоволни од она што го чувте во некоја следна прилика, ќе ги чуеме ставовите на пратениците од СДСМ, а за многу скоро време јас ви најавам дека ќе има и дебата. Ви благодарам навистина што не следевте, ви посакувам пријатна вечер, се разбирам, останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на регионалната Од2 телевизија.